Нам ручната ја фати, воланот го смотавне и колата почна се тумба од браник на браник. Нас не исфрлува преку предна шофершајбна. Бевне цели во крво и на лице место пристигна хеликоптери. Тој момент беше пресек да јас се повлечам од државната работа и да отворам приватен бизнис. Кога почнува интересот во автомобилите за вас? Тој е првиот потез у мојот живот што сватив дека ја нешто више почнувам да го стварам она што сум го замислувал. Како е да се биде партнер со вашиот син? Си размислував дека има некој кој што овој труд до сега јас го улагав, да може некој да го наследи. Јас сум Томе. Омилен бренд ти е BMW? Никако. Не сум. Што си возел низ твојот возачки век? Дури на 60 километри успеав да му ја скршам турбината. Како почнуваш да навлагаш во бизнис? Слушам дека си чистел плочки. Не да чистев плочки, доста ги рибав. 50% е школото, 50% е праксата. На тебе останува тежината да се пополнат чевлите на твојот родител. Цело време се грижам и моите вработени кога да бидат на работа да уживаат. Не постои нешто во овие 35 години од фирмава Злате Бенз да искочило нешто нерешено. Злате Бенз е животна приказна. Злате ме научил, нема откажување ако има проблем. Кој не те прашува ти дали сакаш или неќеш.